почитуван градоначалник на Община Радовиш, почитуван председател на Советот на Община Радовиш, почитувани советници и членови на Комисијата за образование, спорт и култура при Советот на Община Радовиш, почитувани представници од приватниот и јавниот сектор во Община Радовиш, драги спортисти, тренери, спортски работници, представници од спортските клубови, добро вечер и добро ни дојдовте на традиционалната манифестација «Спортист на годината». Спортот е дел од нашето национално чувство. Спортот е она преку која најдобро може да се презентирате себе си, да ја презентирате својата екипа, својата репрезентација, да ја презентирате својата општина и својата држава. Изминатата 2015 година Општина Радовиш беше исполнета со бројни спортски настани, тргнувајќи од првенствените надпревари на нашите клубови, меѓународните настапи на нашите најдобри поединци, повеќе турнири и спортски манифестации и оно што е најважно, новата и обновена спортска инфраструктура во градот секогаш беше полна со спортисти и рекреативци. Граѓаните љубители на фудбалот, кошарката, ракометот, борењето, каратето, џудото, мајтајто, велосипедизмот, мотоциклизмот, триатлонот, пливањето, ловот и риболовот, планинарството, стрелашото и другите спортови беа дел и даваа поддршка на бројните настани кои одбележаа претходната 2015 година. Комисијата за образование, спорт и култура при Советот на Општина Радовиш објави оглас за пријавување на спортисти, спортски работници и спортски екипи, при што беа поднесени 11 пријави од страна на спортските клубови и дружини. Врз основа на правилникот за критериуми и избор на спортист на годината, комисијата изврши избор на најдобрите поединци и спортисти во различни категории, спортски работник и посебни спортски достигнувања во текот на изминатата 2015 година. Со оглед на предвидените критериуми во правилникот, во прети беа пред се земани следните параметри: постигнати спортски резултати на меѓународен план, постигнати спортски резултати на национално ниво, како и развиеност и јавен статус на спортот на државно и на локално ниво. Почитувани присутни, согласно програмата за одбележување на празници и манифестации и доделување на награди и признанија, оваа манифестација, која е под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Радовиш, има за цел да ги одбележи најзначајните моменти од изминатата година во областта на спортот и секако да ги додели признанијата за најуспешни. Дозволете ми уште еднаш да се благодарам на комисијата за извршениот избор, но и да им посакам во иднина да имаат се потешка задача во изборот, исто така да се заблагодарам на градоначалникот и на Советот на Општина Радовиш за досегашната подршка на спортот во општината. После неколку годишна пауза, во 2013 година во организација на Општинскиот фудбалски сојуз беше обновена Општинската фудбалска лига, каде што од страна на населените места во Општина Радовиш беа пријавени 6 екипи, а веќе оваа година, оваа надпреварувачка сезона, истата број 11 екипи. За освоено прво место во надпреварувачката 2014-2015 година, Општина Радовиш доделува плакета за посебно спортско достигнување на фудбалскиот клуб Детонит од Радовиш. Го замолувам членот на Комисијата за образование, господин Ванчо Коцев, да го додели, да ја додели плакетата на првците во 2014-2015. Секоја година традиционално во градот Охрид се одржува државниот пионерски повеќебој. За освоено екипно прво место на државно ниво, Општина Радовиш доделува плакета за посебно спортско достигнување на училишниот клуб Никола Карев за освоено прво место. Оваа година во категориите кадети и јуниори, комисијата имаше доста тешка и сериозна задача во изборот, благодарение на достигнувањата на водечкиот клуб Кучим од Радовиш, велосипедскиот клуб Бел Камен и карате клубот Кучим Феникс. За посебно спортско достигнување во категоријата јуниори, за освоено трето место во купен пласман на државно ниво, Општина Радовиш доделува плакета на
Vlatko Rabačivski od velosipedskiот klub Belkame Bikes заслуга на трето место. Го заполучува Ванчо Коцев, те ја добили плакета за. За посебно спортско достигнување во категорија кадети, за освоено прво место на државно и изборно првенство, обшир радост делува плакета на Фиданчо Јованов од Морешкиот клуб Пучин од Радовиш. Позволувам шеро 500 меров да ја додели наградата. Спортскиот континуитет не би постоел секако доколку не би били и спортските ветерани. Постепен поздрав до сите присутни од нив оваа вечер на оваа манифестација. За освоено прво место во бодибилдинг категорија ветерани, Општина Радовиш ги делува плакета за последно спортско достигнување на Крсте Тарабуров, одружение по мускулна уметност. Го замолувам господинот Коста Поцков од Стрелашкиот клуб Бучин да ја додели плакетата на ветеранот Крсте Тарабуров. Една од категориите во која Општина Радовиш е секогаш горда е секако категоријата пионери. Младите таленти во фудбалот, ракометот, кошарката, борењето, триатлонот и останатите спортови е она што сите нас најмногу ни исполнува. Најголем екипен успех за изминатата година во оваа категорија е секако ракометниот Final Four. За освоено трето место во пионерската лига во ракомет на Република Македонија, Општина Радовиш делува плакета за посебно спортско достигнување на пионерската екипа на ракометниот клуб Радовиш. Го замолувам градоначалникот на Општина Радовиш да ја додели оваа плакета. Поштовани присутни, во правилникот за критериуми и избор на спортист на годината беше воведена и категоријата спортски работник за повеќе годишна работа. Сите знаеме дека Општина Радовиш во оваа конкуренција, во оваа категорија има доста силна конкуренција, иако за среќа повеќето од сите овие работници се уште активно работат и даваат придонес во развојот на спортот во нашата општина. Оваа година врз основа на долгогодишниот несебичен придонес и стручна работа во развојот на повеќе спортови во нашата општина, Комисијата за образование, спорт и култура одлучи плакета за спортски работник за повеќе годишна работа да додели на господинот Димитар Самохин за особен придонес во развојот на спортот на Општина Радовиш. Го замолувам претставникот на Советот на Општина Радовиш да додели плакетата на господинот Димитар Самохин. Секако дека во изминатата година се редија и екипните успеси. Плакета за спортска екипа на годината Општина Радовиш делува на фудбалскиот клуб Плачковица за постигнатиот резултат во 2015 година. Го замолувам господинот Горди Маневшин на Советот на Општина Радовиш да ја додели плакетата на фудбалскиот клуб, а го замолувам председателот на фудбалскиот клуб да ја прими.
Следствено на постигнатиот резултат на фудбалскиот клуб, Општина Радовиќ доделува плакета за најдобар тренер за 2015 година на Дарко Коцев од фудбалскиот клуб Плачковица. Дозволувам господинот Илија Трајанов, професорот, да додели плакетата на најуспешниот тренер. Следуваат и најуспешните спортисти во изминатата година. Плакета за најдобар спортист во категорија постари пионери. Општина Радовиќ доделува плакета на Давид Мијалов од Триатлон клуб Панада, кој веќе неколку години е државен првак и огромна надеж во овој престижен олимписки спорт. Јас молам претседателот на Советот да ја додели плакетата на најуспешниот пионер, постар пионер во Општина Радовиќ. Во категорија кадети, за освоени први места на државните првенства, прво место на конечната ранг листа на Република Македонија и значаен успех на Балканското првенство во Грција. Плакета за спортиста годината Општина Радовиќ доделува на Драган Јованов, велосипедист од клубот Белкамен Байкс од Радовиќ. Дозволувам градоначалникот на Општина Радовиќ да додели плакетата. Исто така во категорија кадети, за освоено трето место на Европското првенство во Будимпешт, поединечно и екипно. Плакета за спортистка на годината Општина Радовиќ доделува на Цеце Каракепелиева од карате клубот Лучин Феникс од Радовиќ. И за крај почитувани присутни во категорија јуниори, за освоено прво место на државно и изборно првенство и освоено трето место во категорија сениори, плакета за спортист на годината Општина Радовиќ доделува на Кристијан Крстев од Боречкиот клуб Бучин Радовиќ. Почитувани присутни, на крајот дозволете ми да упатам благодарност до компаниите кои во измината година ја дадоа својата поддршка и придонес во развојот на спортот во Општина Радовиќ и секако дека истата ја очекуваме во големо ниво и оваа година. Исто така, оваа година Радовиќ се заблагодарува и на сите сдруженија од областта на спортот и културата, која преку организацијата на спортските турнири и манифестации сериозно ја подигнаа свеста за важноста на спортот и водењето на здрав живот. На крај, драги спортисти и спортски екипи, спортски работници и спортски ентузијасти, се надеваме дека во иднина со уште понапорна работа и мотивација ќе намножувате се повеќе и повеќе успеси како на поединечен, така и на клубски план и со тоа поуспешно заеднички ќе промовираме Општина Радовиќ како град во кој спортот секогаш бил и ќе биде на високо ниво.